Здраво, се викам Стефани и сум од Крива Паланка, Македонија. Од секогаш имав огромна желба да бидам дел од американскиот образовен систем и да го искусам американскиот живот. Па поради тоа, во третата година од средното образование, за прв пат дојдов во Америка преку програма за размена на студенти. Како резултат на незаборавното академско искуство, одлучив да го продолжам моето образование тука. Па поради тоа почнав да барам различни факултети во областа на Њу Џерзи. Покрај сите факултети на кои што аплицирав, се одлучив за Берген, затоа што добив најдобар одговор од вработените во интернационалниот центар. Иако не ми беше прв пат во Америка, на почетокот беше тешко за мене тука, поради тоа што не знаев многу луѓе, но благодарејќи на вработените во интернационалниот студентски центар и на студентите од IT тимот, јас научив многу за студентскиот живот што го нуди Берген. Па затоа, уште од првиот семестар станав дел од Интернационалната студентска асоцијација, каде што подоцна станав и претседател. Сега неодамна сум избрана за претседател на Phi Theta Kappa, која главно се занимава, главна цел е да обезбеди стипендија, трансфер стипендии за студенти. Како интернационален студент, многу важно е дека мора да бидеме регистрирани за минимум од 12 кредити секој семестар. Исто така, не смеете да отсуствувате на ниеден од вашите часови. Мора да присуствувате на сите часови за да не добиете E grade. Иако имате било каков проблем, било тоа да е личен проблем или академски, секогаш обратете се во Интернационалниот студентски центар. Луѓето што работат таму ќе бидат пресреќни да ви помогнат.